Почитувани сограѓани, почитувани медиуми. Осум месеци откако Светската здравствена организација го прогласи коронавирусот за пандемија, во јавноста сѐ уште постојат различни мислења и ставови за различни аспекти на болеста ковид-19. Со цел да придонесеме во справувањето со оваа глобална закана по јавното здравје, Секторот аналитика и истражување на Општинската организација СДСМ Битола изготви анонимна анкета за општата информираност на граѓаните за превентивните мерки против ширењето на коронавирусот, која беше дистрибуирана преку социјалните мрежи изминатите четири дена и на која вкупно одговориле 906 испитаници. Според полот и возраста на испитаниците добивме полово рамноправен репрезентативен примерок. 3,8% од 904 испитаници одговориле дека знаат само некои од симптомите на вирусот, додека пак сите симптоми го знаат 30,8% испитаници. На прашањето дали знаете каде треба да се обратите во случај да имате некои од симптомите карактеристични за вирусот, одговориле 902 испитаници. Од нив, најголем дел, односно 54,8%, изјавиле дека мислат дека знаат каде, но не се сигурни. 39,2% изјавиле дека знаат каде треба да се обратат, додека 6% изјавиле дека не знаат каде треба да се обратат. 393 испитаници изјавиле дека ги знаат повеќето актуелни мерки за заштита од коронавирусот. 33,4% изјавиле дека ги знаат сите мерки, 195 испитаници изјавиле дека знаат само некои од мерките, а само пет испитаници изјавиле дека не ги знаат мерките. На прашањето дали ги почитувате мерките за заштита од коронавирусот, најголем дел од испитаниците изјавиле дека ги почитуваат сите мерки, 36,2% изјавиле дека ги почитуваат повеќето мерки, додека 9,5% или 86 испитаници изјавиле дека речиси и не ги почитуваат мерките. Ниеден испитаник не изјавил дека целосно не ги почитува мерките за заштита од коронавирусот. 64,9% од испитаниците изјавиле дека луѓето во нивното опкружување не ги почитуваат мерките за заштита од коронавирусот, додека само 12,3% или 111 испитаници изјавиле дека луѓето во нивното опкружување ги почитуваат мерките. Високи 83,9% од испитаниците изјавиле дека се навремено информирани во врска со мерките за справување со пандемијата со ковид-19. Само 0,7% сметаат дека не се информирани навремено. Најповеќе од испитаниците, 52,9%, изјавиле дека се информираат преку страницата и/или профилите на Министерството за здравство и 40,8% се информираат преку социјалните мрежи. На последното прашање од анкетниот прашалник во врска со владината помош преку четирите пакети антикризни мерки, 72,1% изјавиле дека се директни или индиректни корисници на помош од владата. Само 27,8% изјавиле дека не се корисници на вакви мерки. Како одговорна политичка партија, СДСМ информациите од ова истражување ќе ги сподели со стручните лица и соодветните институции, сѐ со цел дополнително информирање и подигнување на свеста на граѓаните. Драги битолчани, почитувајте ги мерките и чувајте го вашето здравје.